Друже! Шо ти е, бе, друже? Ништо, бе, лежечи полицаец не си видел. Абе, не е уставно, бе, друже. Абе, како уставно, бе? Ова е едини начин да ни застане некој, бе. Со ова демократија не е баш жива сила. Дај документи. А? Документи. Документи. Оваа кола државна, бе? А? Партиска. Партиска, ама гледам многу налево ви оди. Гумиве само од оваа страна излижени. Излижени, да. Ај, дај жмигавец. Жмигавец, да, одма. Работи, не работи, работи, не работи, работи, не работи. Не работи, да. Ова треба да си смените све. Треба, да. Све. Па ми, ќе смениме, не е проблем. Абе, ќе смените, ама овој модел е стар 50 години, бе. Ова, знаеш колку сака подмачкуење? Подмачка е вамо, подмачка е онамо. Туку немате гајле вие. Вие сте мајстори за подмачкуење. Да, за подмачкуење. Друже, зашто така збориш, бе, ти? Шо зашто така зборам, бе? Батко, знаеш ли колку троши, бе? Башка, види го менјачов. Гле, ова, една спора брзина за напред, четири за рикверц. За рикверц, да. А, друже, ние по надолнината пуштаме улер, до кај оде, оде. Сега, шо да правиме? Добра, не е лошо. Е, шо и фале, гле? Абе, добра, ама џабе сте ја фарбале, да ти кажам, и пет руки да ставите, црвенава боја останува доле. Црвена боја најтешко се покрива. Да. Е, се покрива, да. Познавам. Друже, ти да се изживљаваш со мене? Молим? Ама тебе и образите ти се црвени, бе. Ти не си пиел нешто? Да. Не, не, капучино, едно капучино. Да не се поише? Две. Две, а? Две. Две капучино, салата, 10% за музика. Да, за музика. 520 денара. 520 денара. Ај. Да. Здраво. Вака ли во Европа, бе? И не само то, ние ќе направиме што? Ќе запослиме 5-60 илјади души. Како? Многу едноставно. Пардон. Ќе направиме платата да биде 2-3 илјади марки. И тоа се, секој треба да се тука да бидат среќни, да имаат благосостојба, сите да бидат задоволни. Абе, џандар ме заустави, нешто ме прашуеше. Право да ти кажам, ништо не го разбрав. Секоја фамилија ќе има што? Ќе има по две, по три коли. Стамбеното питање ќе го решиме. Како? Многу едноставно. Фала, вали? Бомбоњера! Вали, колку плата сакаш да има татко ти? Па 2-3 илјади марки. Ќе има! Ќе има 2-3 илјади марки. Доста ни од деца без детство. Од деца бегалци, едните се бегалци, другите не се, па онда тука има некои неравноправности. Ќе има и по 2-3 илјади марки, и по 3-4 илјади марки. Вие треба само да гласате за нашата партија. Сите знаеме да индустријата за папучи у Америка е у криза. Тамо папучи може да се најдат само на црно. А ние, нашата партија, ние знаеме да тегет од црно многу не се разликува. Исто знаеме да соседна Турција има тегет папучи на залиха колку сакаме. И што правиме ние сеа? Само се јавуваме као господа, ги извезуваме тамо тегет папучи, тоа тегет од црно не се разликува многу и парата иде у џеп. И онда тука после све тоа, и тука све ќе онаквото, то ест, секој може да прави кејф за што ќе му се одади. Батка, алал да ти е, како ја попали рајава, страшна поддршка доби. Каква раја, видиш да нема никој. Ја за тројца ли ќе зборам овдека? Никој нема. Како тројца, бе, пна беше салата, бе, бе. Е, па кај се луѓето? Па искочија, бе, батка, ти малце го отупе на крај, унутра не се пуши, бе. Мамо, мамо, молим те, остави ме, бе, митинг имаме, човече. Ајде после. Миле, абе, шо се секираш, бе, ма? Ти знаеш каков наступ сум ти спремил на битно место, бе. Македонија има да ја кутниме на нози, бе. Тошо, на Англичанката гледаш ли, бе? Очите истекоа по тебе. Знам, бе, батка, три дена ме шмека оваа. Оваа ми е сигурна. Шо не отидеш, бе, Тошка? Шо да идам, кој ми е сигурна? Не знаеш англиски, а? Не. Бе, све разбирам, ама не знам глаголи. Тоше, ти па на придавки тепај повише да го. Со придавки има да ја кутниш, гледа каква е. Да идам, а, батка? Аха. А како да ѝ кажам, дали сакаш да играш со мене? Would you like to dance with me? Ајде. Цепај. Would you like to dance with me? Dance е глагол. Manchester United, and this is a chair. Oh, I'm from Chicago Bulls, and this is a window. This is a glass, and I'm drinking a pineapple juice. He is coming. Be careful. He's very cute. Oh. Oh. Would you like to dance with me? Why not? Not. Јеби га. What happened? Oh, he is leaving. О! Шо, бе? Вие мислите овдека ли да пеам, овдека пред 50 души оваа дупкава? Шо, ова ли се гласачи, евате? 50 души, а биле, а не биле, од нив ли ќе зависиме? Батка, зашто така збориш, бе? Ова е џез клуб, бе. Ти знаеш што беше вчера овде, бе? Вака, вака, џезери, џезери. Атмосфера, пичко матерно. Те се бај. Море, знаеш што се деси ноќ по 12 сат, бе? Ти два беше, така ли? Наеднаш тук се угасија сите сијалици. Џез клубот. И само еден глас женски вика: „Добро јутро, џезери!“ И се запали светлото, бе. Цеца Величковиќ. Хаос, бе. Абе, знаеш ли шо беше, бе, тоа? По мајсте, до сабајле. Џез, џез, џез. Абе, хармоникачот да го видиш. Абе, растура со тоа хармоник, кај ќе завезе. Абе, немаш појма, бе. Кај ќе обтегне тоа хармоник, тоа, до намо не можеш да видиш крајот кај е. А инструменти, абе? Како немаме, ја доре ми донесов Јамаха клавијатури, гитари, бубњеви, прелази, све живо има. Све ти е наместено на бина. Е, па да, идам ја да наступам, батки. Ајде. Ајде, бе, батка. Сабота е, недела се спрема, дал се баѓаш, јук си ставаш крема, грандите го према купи црви, те излажа дека ти е први. Грандите го према купи црви, те излажа дека ти е први. Тоа шо? Шо направи бе со Англичанките? Не поиграте малку? Не бе, батко, ми се извини. Не знаела да игра џез. Гради даро, цвеќето го расте, ти древоца, три дена ти казне, сама светиш на жена, на жена, нема жена. Шо мислеше, шо мислеше, каде она беше? Шо мислеше, шо мислеше, каде она беше? Сама седиш, тата жена, тата жена, нема жена. Бацка! Слушај, ти си најбољи, бе. Де те многу гобда, де кога искачете тука надвор да се разбере, бе, нешто. Шо му е? Ново е, бе. Добро, бе, дечки, вие, бе, зашто ме спатрате, а дете ли сум? Што ли сум овдека по овакви локали шо доаѓам? Зошо, бе, шо? Што се љутиш, бе, батка? Абе, како да не се љутам? Ја лидер на партија ли сум? Што ли сум, бе, бате? Не, да што личи тоа, да знаеш? Вие нема мене да ми кажувате, ова е последен пут по кафана да пеам. Так се мааш. Бе, тутурија сучка се. Така треба, бе. Нас ни требаат симпатизери од сите генерации. Туријан. Абе, какви симпатизери од сите? Дај сликица. Симпатизери од сите генерации. Ја да не сум ви тука, ни за партија ќе се чуеше, ни за оваквото, ни за ништо се. Ово е последен пут што ви пеам по кафани, да знаете. Што зборуваш ти, бе? Абе, нели цело ова заедно го смислиме, нели ортаци сме? Со вас ли бе ортак да бидам, бе? Со вас ли ќе бидам ортак, бе? Туре. Да шо личи тоа, бе? Да шо личи тоа? Ја оваквото, бе. Утре ќе излез, биете среќни од партија што не сум ви истерала, бе. Дајте сликици, дај да. Е. Ајде, бе. Чекај малце. Ало? Ало? О, кај си, бе, колега? Еве нешто партиски муабети, еве, да. А? Абе, за коалицијата? Абе, ја што сум рекол, ќе си стојам без збор. Чекај малце, извини. Дечки, ај прошетајте малце, тоа е се за денеска, ќе се видиме утре, ај шетајте, имам нешто муабети. Ајде. Да, овие. Не, бе, шо ќе ги планирам нив пати, то они се добри. Шо има да слушат кого ставаме за министер, кого за судија, да. Не, не, не ги планирам нив. Они се добри за аргатски работи, за ова има некои други, да. А ти, од кај тебе, кого планираш? А, Соња, добра е за финансии, да, да. Па то супер има да бе. А? Видиш ова што направи. А за ова другото? Слушај, ајде да не правиме по телефон вакви муабети, ќе се видиме вечер. Ајде, поздрави, чао. Ајде, живели. Ајде, на здравје. Батка, ти кажам најискрено, ова млазов од позади малце неугоден осеќај ми ствара. Па тоа млаз ли е, бе? Јас си реков нешто фирмата одоздола част гратис. Гледам ја нешто преку дишкото, што тука вака дури оди внатре ми. Е, слушај, малце глупо изгледа беше вака у џакузија да се најдеме ја и ти. Зошто? Абе, може да помине некој, ќе не види вака млади унутра, може свашта да си помисли, батка. Што мисли? Да не оговараме да не помисли, тоа ли? Нема везе, ајде. Ова ти е најубаво место тука. Се опушиш и направиш муабет као човек. Аха. Точно. Кажи ми, батка. Вие, Миле, многу почна се курче, бе. Не, бе, нема гајле. Шо бе, нема гајле, бе? Нели го гледаш што ни рече Фреџан? Шо, дека уште еден кикс ако направиме ќе не избрка од партија? Се заебаваше. Се заебаваше. И как се заебаваше, бе? Ја ти му финансираш цела кампања, јас секоја втора ден го ставам на насловна страна у весникот, ами, со нас ли ќе се заебава? Така. Батка, он може да покушава шо сака, бе. Нема гајле док сум ја во партија, бе. Ја такви као него ги јадам за доручек, ги мачкам на леп као путер, бе. Море, Тошо, не се плашам јас. Не ме разбирај погрешно. Ама не е у реду, бе, тоа некој синдром е, бе, да го имаме. Ќе го земиш гол пишток. Ќе го научиш, ќе го направиш политичар, ќе го облечеш во одело и после на глава ќе ти седне. Ти кажам, ти имаш право, стварно почна да се занесува малце. А јас стварно шо пара истори за ова спотов по сите телевизии, абе, по 24 сата му се врти. Е, него, е, гледај, попушти малце. Е, сега треба да попушти. Е, му честитаат све на својот колега, другар и партиски лидер Миле Паника со песната „Отров“ или „Градинарот го расте цвеќето“. Сабота е, недела се спрема, дал се баѓаш ил си ставаш крема? Градинарот пред да купи црви, те излажа дека ти е први. Градинарот пред да купи црви, те излажа дека ти е први. Градинарот цвеќето го расте, ти нервозна, три дена ти касне. Сама седиш на та жена, на та жена, нема жена. Тошо, Тошо, дај маски да погњурам малку. Е. Мери, Тошо. Ај, хубаво, ломена ти за кој ти тоа. Градинарот тебе те превари, те однесе на Хари Мата Хари, изненадно тебе би те ќари. Драги гледачи, се извинуваме што ја прекинуваме оваа извонредна номера, меѓутоа што туку ни јавија дека сме ја добиле веста за лидерот на можеби во моментот најјаката политичка партија и кандидат број еден за претстојните избори, Миле Паника. Доживеа сообраќајна незгода, зашто нашиот екип отиште на лице место за пригодно да го одбележи овој настан. Да го погледнеме прилогот за овој контекст. Ја бев во еден кафич тука нешто да проверам и од прозор видов кога возилото се бапна у дрво и одма искочив и дојдов, видов дека и шоферот се бапнал у шофершајбна. И сметам дека е добро што се бапна у дрво, затоа што ако не беше дрвото, можеше да се бапне у нива и со возилото да бапне некое животно или стока и после шоферот да биде убиен со копач у глава од страна на сопственикот на животното или стоката. Среќа у несреќа. Што се случи? Па ја идев одовамо, со прописна брзина се движев оваквото и то тука некој, аби са предпартиски, предизборни партиски мотиви са то и некој ми пушти теле, ја вамо телето та, вамо, и избегнав и ете видите удрив тука и са што? И са ете видите мене. Овде ме боли, коче па ето. Овде ме боли, овде ме боли, видите крв тече све, овде ме боли, овде контузија исто. Овде контузија, овде ме боли, овде грудите. ме боли, овде ме боли работо, ко тузи исто, овде ме боли ова. Дојдова тука луѓето, викнава брза помош, еве, уште ги нема. Ги чекаме тука, ја со крв, со све, треба да бидам хоспиталисан, нема ги уште. Еве да умрем сеа ја. Кој ќе биде крив? Како тоа е оваквото све? И тоа ние, нашата партија која ќе дојде на власт, има брза власт, све на време да оваквото и сеа мене. Овде ме боли, овде ме боли, све тоа, овде ме боли, овде, о, ете, видите, крв, оф, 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 олеле, олеле. Абе, ова што се бапна, се бапна, ама ја не знам, ние ќе направиме еден скеч многу фин да искочи. Тоа ја од кај знам, тој би пијан ли, кочници немаше, ама скеч ќе направиме, да знаете. Тој скеч има да го види секој, феноменален ќе биде. Вамо, батка. А? Вамо, од оваа страна. Слушај, оваа болница ја цела ја имам опремена. Стварно? Вака ме држат кога ќе дојдам. Тука, да? Не е тука. Не. Еден сообраќајка. Не. Тука. Не, тука се жени, бе, све. Браво. Убава ли сум, Тоше? Ослабена ли сум, а? А, да не трескам глупости ја малце? Шо наваму, бе, Тошка? А? Маче, абе, овде лежи тој нашиот лидер, вчера имаше сообраќајка, па не знаеме у која соба. А, у 205-ка е тој. Тој малце не ми Шо му е? Шо му е? Не, го боли, тука го боли, овде го боли, онде го боли, али ќе му пројде ако на куча, него со паметот нешто не, арем, Последици нешто? Последици? Нешто, еден тик му остана, вака, вака прави, тоа ќе му остане, да ви кажам. И од време на време се губи така, збори некои чудни работи, не знам што е работата, него идете, ѕирнете го. Која соба рече? 205-ка овде и не се задржајте многу. Ај така. Чао, Тоше. Чао. Тошо, абе, понуда ништо не земе. Како бе, батка, млеко му земав ја, види го. Мертингер, го знаеш, ова германско е. Ау. Еве го, од Рудине го земав, испод Кале имаат представништво. Многу е добро млеко. Што се две вие? Таман. Е, па едното ти е 3,5 масленост, едното ти е 1,5 масленост. Нек си одбере он, шо? Значи, ако мрсе едно, ако не друго. Да, да. Ево го. Тука. Миле. Ние сме. Оф, кај си бе, цаци? Како си бе, батка? Оф, Тошо, добро е. Слушај, ти земав млеко, ова е многу добро и многу ефтино. Едно можеш да го испиеш, друго, ако сакаш, шитни го и со паричка да се направиш. Слушај, абе, овде ме боли, овде ме боли, овде е контузија, овде е болови исто, овде ме боли, овде, овде ме боли. Ќе помине, не се секирај. Абе, не се секирај. Нема гајле, ќе се исправиш. Слушај, Тошка, тој да ви кажам нешто. Ве молам, ако, не дај Боже, умрам или загинам нешто, немој случајно со комбе да ме возите. Зашто бе? Бе, многу ми се лоши да не испоповратам тамо, ќе се избрукам. Абе, какво умирање бе, батка? Шо збориш? Шо ти паѓа на памет? Мрдај се од место, не се исправиш. Нема тоа, пошто за два дена ќе искочиш, ќе ти помине као на куче бе. Ајде, немој такви работи да збориш. Утре заутре ќе ме пуштат, видите тоа ви партијата тамо да се ова. Абе, не се секирај сега, битно е ти да оздравиш. Битно е да оздравиш ти. Ајде, чао, ајде. Ајде, чао. Оф. Оф. Ало? Да? Па еве тука бол. Де бе телефонија мобилен од Македонски телекомуникации, да. Абе, добар сум, само овде ме боли, овде ме боли, овде ја болови, тука ме боли и ово, да. И за два дена ќе ме пуштат. Коалицијата, добро, да, чао. Оф. Слушај, ја бе исплашен да ти кажам, ама мислам дека добро се излечи човек, добро се држи. Батка, добар е, ама слушај ме вамо шо ќе направиш. Под хитно едно интервју мора да даде он на оваа што е најгледана телевизија. Телевизија? И тоа ти ќе му го напишеш. Нема да стегна, знаеш каков аферџиски град сме. Град. Стегната афера дека е луд, пред избори сме, сега ќе ни падне у вода и кампања и све џабе до сега што сме работеле. Да, и тоа ти ќе му го напишеш интервјуто. Ти, кај сега не можеме, ја немам ни време, не, сега. Добро де, 15 минути, па ти толку интервјуа имаш напишано. 15 минути, а? Шо е за... Не натака, не натака, навака се. 15 минути, а? Драги гледачи, да го чуеме сега мислењето на лидерот на една од партиите кој има најголеми шанси за победа на престојните избори, господинот Паника Миле. Добро вечер. Господине Биле, би ве запрашал, од кога и како започнавте да се занимавате со оваа тешка и одговорна политичка работа или, народски кажано, од кога за прв пат запливавте во политичките води? Да. Па видите, ја као релативно млад политичар, наиме, роден сум 1952 година. И овој бил постар од браната од Маврово, бе, батка. Бев доста активен у литературната и ликовната секција у истоимената школа и уште тогаш бев многу талентиран, дури на два-три пати наставничката по ликовно ме има пофалено да сум многу добро бојам, да фарбам изузетно квалитетно и након тоа бев многу талентован, едноставно само се осеќаше кај да припаѓам и онда Убаво си го направил текстот, батка. Ќе биде надежен политичар, што останал денеска и се обистини. Кога за прв пат ја осетивте, ја почувствувавте вашата моќ за харизматичност, моќ за харизма? Да. Па видите, тоа беше на 23 август 1975 година. Некои познавачи на политичките прилики овде кај нас сметаат дека Све до збор си му напишал, бе, алалата. За наредните избори ќе биде мощне тешка и неизвесна дури во самиот финиш. Што вие мислите по ова прашање? Тоа темата кој може тоа со нас да се носи, па ние тоа потплачаме гласачи, избирачките списоци, ние ги штапаме кај нас тамо, тоа све се потплатуе. Шо збори ова, бе? Кој ќе гласа за нас, има и мртви да гласат, тоа нема шанси друг. Од друга страна со коалиционите партнери се знае, на овој му даваме контингент, на овој му даваме и они тоа после, овој ќе увезуе лекови, друг ќе увезуе оружје. Овој мене ме кажа за контингентите, бе. Има и за овој да има, не може. Ја ве молам, господ. Овој диди медиуми, овој печати кој ќе му кажеш, за него пиши. Ви се молам. Овој го сече, бе, господине Миле. И ти со Ова ли му го напиша, бе, батка? Не, бе, нема врска. Господине Паника, не ми беше баш тоа прашањето. Јас би ве запрашал, за на крајот, што би имале вие да кажете, а што јас не ве прашав? Овај, па да, видите, околу овие избори мислам нема, ние се бориме, нема, мислам дека не, да, нашата партија има тај добра политичка програма, дека никој друг не го става стопанството да се излезе од кризата, дека битото и корупцијата ќе се анулисат веднаш, дека ќе нормален ли е, бе, батка? Души, дека просечна плата ќе биде 1000 марки, дека со трговијата со папучи исто така ќе бидеме денат башти, со извоз со Америка и све тоа, и мислам дека едноставно граѓаните немаат подобар избор и дека ред е да се тури крај на оваа, да така да се изразам благо, што се дешава денеска и сите што прават авата и де се мисли на народот кој е единствена клетка на секое живо биче. Господине Биле, ви благодарам за разговорот. И јас благодарам. Батка, ово е одлепен тотално. Добро, јас кога ти вика дека забега, оти не ми веруеш. Имаше право. Па имав право, како не? Имаше право. Овој ќе не уништи нас, бе. Толку пари, толку работа, толку. Кај го сретнаве на тие часу? Мора да бараме чаре. Па бе, знам јас шо е чаре. Само мислев дека нема да има потреба од такви работи. Ќе го решам, батка. Од мене тргна се, батка, ја ќе да го решам. Решиш подхитно, иначе ќе го решам и тоа знам како ќе го решам. Прати ме само. Да. Здраво. Добар ден, цаци. Како си, добар? Како си, дечко? Добре. О. Како иде работа, бе, началниче? Цаци, као сегде, бе. Многу работа, малку пари. Знаеш како е. Аман, бе, кај вас не е проблем лудаци низ државата колку што сакаш. Него шо те мачи тебе? Шо мака имаш, кажи ми? Шо мака? Абе, имаме еден, почна многу да ни забегуе, сакаме малку да го донесеме тука, малку да се одморе човек, да го потретирате тоа. Абе, цаци, Не одат така тие работи. Мислам, ние толку време се знаеме и баш кога сме колеги, мислам, по партиска линија што се знаеме, нели? Не можам јас здрав човек да ставам у лудница. Сеа, ни сите знаеме како треба. Ама, ти треба да рачунаш една друга работа. За 2-3 години у пензија треба да одиш. Зошто утре да ти донесат некој пичлеме тука, шеф да ти биде тебе? Зошто да те пратат предвреме у пензија? Или ти пушти инспекција, некој ти најдат некоја мана, воа, но не дај Боже и кривично можеш да заглавиш. Такво е времето денеска. А од друга страна, вака, ако си ја сваниме задачата као партиска, може и друга работа излезе. Ваму, баш вчера правеме тоа партија муабет, има заменик министер, слободно место. Утре се бива, може и министерското место ослободи. Така ли? Абе, не сум ја за таа работа, види, ја... Ама зошто така се потценуваш, бе, човече? Ами што ќе туреме олевци, долевци, ни мора наши луѓе да туреме тука. Ни мора оваа работа да ја дотераме, у ред да биде. Заменик министер, викаш, или министер нешто, а? Тоа сакам да ти кажам. Па добро, ајде да видиме нешто. Не, пази, мора да го прегледаме човек. За кого станува збор? Миле Паника, бе. Лидер што ни е. Ептен забега човекот, настинат е максимално. Па ја, бе, барам 15 дена го гледав на телевизија интервјуто, цацко. Па тој е луд. Тој е шизофренија класична. Па ја него му имам напишана дијагноза уште пред 10 дена, баш ве барав, ама беше заузето пред 2-3 дена. Па за него, бе, ти викам јас цело време. Ау, тој е многу болен. Тој е многу болен. Да го донесеме? Ќе испратам ја комби и ќе го донесеме. Али не можам да гарантирам кога ќе се излечи, мора да го пуштиме, знаеш. Слушај, ти држи го тука, изборите да поминат, да направи некоја глупост он. Ме разбираш? И после заедно ќе го лечиме, ни не те оставаме сам, не бери гајле. Ќе се слушаме. Е, така. А во другото јас па знам што треба. Ајде средиме, ајде. Добар ден, докторе, како си? Добре, еве, како? Слушај, јас сега, Боже, сум малце досаден, ама па таква ти е работата, дали? Не се секирај, не се секирај. Е, како да не се секирам? Се ми викаш другата недела ќе те пуштиме, овие твоите не ме пуштаат. Па ја надвор се викам, од понеделник, од понеделник, они ќе мислат дека ги лажам, ќе речат овој луд. Абе, уживај, него да те прашам нешто. Рециталот е у сабота. Што направивте со тоа? Немој да се обрукаме после. Што да правиме? Да. Работиме, ама имам многу проблеми. Многу ми употребяваат србизми, ја не знам, у школа едно ги учат, оди на улица, другачие зборат. А ваму златен јазик имам. Па да. И ја тоа сакам да нашата партија у платформа да го предложам да влезе овако. Меѓутим, нема факс, нема факс. У Америка, у санаториумите, у секоја соба има факс, ВЦ шолја, биде. Па тоа се основни средства за комуникација. Добро тоа, него ти треба да ги стегнеш Изет и Џеват, тоа на крај кога кажуваат за татковината со Киро напред малце поубедливо да биде. Абе, ја, што да проба до доктор, ти знаеш, стави еден вика за Киро, стави друг вика за Љупчо, трет за трет вика. Јас си викам, да не ме бестат нешто овие, разбираш? Оти си викам, знаат оти сум политичар, знаат да дрбам уште у државата и нешто покушаат, оти да бештајки се прават, ја бар имам искуство за тоа, еден така еднашка у партија, што све не му направивме за него, и туку почна по весници да ме пише, а му викам, го сечеме овој, го сечеме. За 3 месеца, ако верувате, фирмата му ја уништивме, на прошечки штаб го донесовме. И он после вика, може да давам јас у вашата партија? Е, да, што ќе даеш, викам, не може сега у нашата партија.